Здраво на сите и добре во моето ново видео, каде што денеска ќе правиме лого за мојот канал. Така да, имам овде едно листче, квадратно за да можам симетрично да. Прибор со работи кои што ми треба, како например ножичка, моливче, гума и тука имам бојците фломастери. Иначе имам и други фломастери, доле ми се, те со тие ќе бојаме, така да. А ја таа запожалим, што ја нацртам, например, мислам се да го завртам во скалистот. Е така. И да почнем како, например, стил на гром или на нешто, како Андреј да ви ја напишано и ја тоа раздоле од таза јутуб блогата. Не знам. Ајде ќе почнем. А ќе се видиме кога ќе го имам напишано више Андреј логото. Освен, сега ќе почну малце. Примера да од овде. Сакате на остро молив. Така ќе почну малко, па тога кривенка ќе направим. Тука е ВК. Почнуваме со А. Ладно так так. Ламинамо со гром. И више ја имаме буквата. А. Е. Гледате, сега само лунатри трябва да ни направим. Так, так. А! Значи, планирам таков да ми бие дизайнот, само не знам дали ќе избере на Д, Р, Е, Ј, на листон, али... Кога имам, ако не имам друг лист, но не опрошено. Се гледаме кога ги имаме, кога го имаме цялото име, напишаме. На сега, со што сме? Андреј напишено. И ова доле, тука, Ютуб или ЈТ само. Тоа планирам, кога што ме имате на канала, горе гледате. Така, малко се по-различното видео, али... Да, да. Завидаме, ако добиваме ново видео, вио и лайка, ќе направим още втор дел. Така да, ајде ќе почнеме да пишуваме ЈТ. Ева, вакво се отидам надоле, оп. Ама са лайк. На ботка. Двака. Продолжува ута. А, брат, мачка, голяма го направи. Гума! Во момента кога ще ти греша много. Вие си това право ги напишали. Тежко. Ще гледаме кога го имаме и това готово. И би трябвало да е готово. Андре, Јото. Значи, тоа ми е бейс Леро. Тук раздоле пишувам, мислам се да пишам на Инстаграм каков ми е на Ютуб и така, ќе продолжиме. Али, право сега за сега. Не знам што е. Тук ќе нацртам Ютуб лого. Какво е много да е Ютуб лого, тоа е много лесно за църтане. Вот съм в каса на църта. Споя кривеничка. Опа, тога закружена. И стигнати сме. Ева го вагонникот на Ютуб. И само тук ќе найдам центъра, што сме за тук. Само ќе повличаме на линия. Още една. И малецка. Но по-големо. А то е преголема. И одаме подлогове пак да преборам тук. И са на... Ааа, так. Так, ќе продолжам. Така, сега гледам кога имаме тук социалните мрежи на църта. Ще напиша и Инстаграм тук. Ама да се съчетваме. Така, не, тога. Следваме тук. Малът се логото на Инстаграм. Не ми е добро, али? Това е това. Що се направя? И сега би трябвало да почнам да го боам во нещо. И за 3, 2, 1 ќе биде готово ова Андре. 3, 2, 1. Така ви се работи, тоа са магия. Значи ќе додам и други мали аспекти со во нещо. Лоскаво знаете во нещо видео са брови. Това е много ми се свиди за сега дизайно.
Да. Прожуване со јота. Акус покус абракадабра. Гледате како се работува со магија. Додадов малце аспекти. На разни места. Слава на тебе, господине, и на тебе, господине. А сега... Знака, гледа много кул сега. Значи, не знам какво съм го направил това, али? Окей, помиваме со... YouTube логото и сонница. Гледам какви е това логото. Значи, драги луѓе, ова е производот. Само още Instagram логото ми остана. Ево YouTube логото. Отлучив, то му дам огромно, ако се гледа на камера да бъде. Така да, ке се видим, ако ќе бъде готово и Instagram. Готово. Ама, гледайте какво ми е Instagram. Што е, бъде? Шо? Гледа логото, логото! И да го горе напиша в инстара. Инстара, за да се знае. Не. Иначе пишете в коментари, ако ви сте ово. И следете ме на Инстаграм. Та да се надам, ви се допна и ово видео. Ако ви се допна, ставите лайк, ако не дислайк. Малко по-различно видео. Окей, ги видам и ваков тип на видео, да видам що ги постигнат на канал. Та да се гледаме в наредното видео. Чао!